Со првиот лет на Корендон и туроператорот Fibula Air Travel почнува официјалната туристичка сезона во Република Македонија. Првиот чартер од Холандија е пристигнат со околу 189 патници. Оваа година ќе имаме 3 пати неделно чартер летови и во шпицот на сезоната ќе имаме 4 пати неделно летови од Холандија и од Белгија. Исто така, активно работиме на збогатување на содржината на гостите кои што ќе доаѓаат од Холандија. Интензивно се работи на адаптација, на реновирање на постоечките хотелски капацитети и збогатување на туристичката понуда за луѓето кои што доаѓаат од овие земји. Како новина, можам да ви најавам дека Fibula Air Travel оваа година го спостави чартер лет од Анталија за Охрид, кој што ќе биде од средината на јуни месец, некаде до крајот на септември месец. Асим, која е помоќта на холандската? Туку очекуваме оваа година, значи да летуваат на брегот на Охридското езеро? Оваа година, од земјите на Бенелукс, очекуваме да имаме зголемување некаде од 20 до 30% во однос на минатата година. Букирањата за сега се добри, и мислам дека до крајот на сезоната ќе имаме некоја задоволителна бројка која што ќе биде зголемена, тој процент како што ви кажав, ќе се движел од 20 до 30%. Која е улогата на холандската амбасада во донесувањето на холандски гости? Холандската амбасада, како и годините наназад, секогаш ја поддржувала, го поддржувала овој процес со нивна, да кажеме, активна улога во бизните, да кажеме, олеснувања, процедури, во некои, да кажеме, дополнителни проблеми кои што би се јавиле. Тие се секогаш тука да помогнат, да асистираат, значи една добра и отворена комуникација со холандска амбасада. The eighth time to be in Macedonia, because I really fell in love 7 years ago with Macedonia, and I'm happy, really. I had tears in my eyes when plane came down. I feel it's like I come home now. Yes.